Среде зима, дел од граѓаните добија топлотен удар. Астрономски суми за потрошена електрична енергија стигнале во некои поштенски сандачиња, дури и петкратно повисоки од она што го плаќале претходно. Речиси 2500 евра сметка за струја добило семејство кое живее во Скопје и се грее на струја, каде трошоците обично им биле 500 евра. Тие се жалат дека нивниот струјомер не бил читан со месеци, па одеднаш им ја пресметале целата потрошувачка, со што автоматски ги ставиле во четвртиот најскап блок, и тоа по нова цена која важи од 1 јануари. Сега се чудам како да се плати сметкава со 500 евра плата. Значи, во наредните шест месеци платата ќе оди за ЕВН. Ама па тоа не е проблем. Шест месеци нема да јадеме ништо, нема да купуваме. Едноставно нема да живееме или, просто кажано, ќе си умреме, зашто оваа влада масовно не убива со нејзините штетни и погубни политики. А за тие што не знаат, третиот и четвртиот блок ни го пресметуваат по цена повисока од индустриската, иако се работи за потрошувачка во домаќинство. Ова не е единствен случај. Граѓаните ги споделуваат маките на социјалните мрежи, барајќи одговори што се случува, зошто им се наплаќа енормно поскапо. Сѐ уште сите не ги добиле јануарските фактури, но кај оние кај кои зазвонил поштарот, велат дека сметките се значително повисоки. О, да. Многу. Може 30% сигурно. Дали сте шокирани од новите цени на струја? Да, не само ние, и комшии што се жалеа, значи тоа е премногу, не знам зашто. Што ви велат комшиите? Исто, зачуден е комшијата, не се ни дома, вика, по цел ден детето градинка, сметката, вика, многу поголема. Три пати повисока него минатиот месец. Кај мене, да ти кажам право, кај викендичката не е чита и секогаш ми зема околу 1800, 1900 денара. Да, да, на кај сите е повисока сметката многу. Па да, висока, висока. А јас сум сама. Алфа праша во ЕВН што се случува со новите сметки за струја, особено кај оние каде има порамнувања. Оттаму велат оти потрошувачката на сметката била поделена, дел по старата, а дел по новата цена. Посочија оние кои имале забелешки да поднеселе приговор. За потрошувачката од 31.12.2023 се применува претходната цена, а за потрошувачката од 1.1.2024 се применува новата цена за електрична енергија. Сите корисници кои сметаат дека имаат добиено фактура со претпоставени вредности, може да се обратат со барање за корекција до службите на ЕВН Македонија. Прашавме и во Регулаторна. Оттаму велат сите потрошувачи кои се сомневаат во отстапување да поднесат претставка до нив. Инаку, новата цена на струјата повторно ги поскапе третиот и четвртиот блок, а многу од домаќинствата кои се греат на струја преминуваат во зимскиот период во овие два блока кои се и најскапи. Според последните податоци на Евростат пак, македонските домаќинства плаќаат најскапа струја во регионот, или 100 киловати чинат 10,5 евра. Во Албанија чинат 10,1 евро, а најевтино поминуваат во Косово, каде плаќаат 0,6 евра за 100 киловати. Србите и Црногорците плаќаат 0,96 евра, а Босанците 0,87 евра за 100 киловати.